Студентите и професорите и денеска се собраа во знак на почит за жртвите во Кочани, овој пат во техничкиот кампус кај Машинскиот факултет. Но за разлика од вчерашниот собир, денеска никој од присутните не сакаше да говори. Студентите се револтирани што кај платото пред УКИМ се појавија и се обратија ректорката на УКИМ, Билјана Ангелова, и министерката за образование и наука Весна Јаневска, што беше причина и за критики кон раководството на официјалната студентска организација. 7 минути молк во знак на почит беше отдаден од страна на студентите и професорите денес на техничкиот кампус на УКИМ, а потоа во долги редици чекаа за да запалат свеќа и да се потпишат во книгата на жалост. Студентите најавуваат дека мирните собири ќе продолжат и следните денови. Утре ќе биде пред Природно-математичкиот факултет и задутре пред Педагошкиот факултет. Денеска се организираа и средношколците од Кавадарци, Битола, Охрид, Штип и Струга на мирни собири и маршови, упатувајќи поддршка кон семејствата на починатите. Средношколците велат дека овој немил настан ги поттикнува да размислуваат дали и колку се безбедни ноќните клубови во кои излегуваат.